Трето издание од втората сезона на Политиканти. Трето е? Четврто. Или четврто? Четврто. Четврто, добро. Јас разговарам со кандидатот за председател. Чекај, појасни што е тоа, бидејќи, мислам, тоа е таа така маргинална глупа вест, што не сум сигурен и овие што да гледа, да ги успева да... Јас сум Сашо Орданов, објасни, почна со провокација, сега ќе објасни провокацијата. Ништо се појави на некакви мерења, СДСВ мереле потенцијални кандидати, кои како стои во јавноста и таква една вест се прошири на неколку портали и се реда ти да кажеш, што е тоа. Да. Поима, дори мислам дека Мицковски те спомна во интервју на 24, че еве има и новинари, вика, креатори на јавно мислење, вика, кој да, да. Прво да кажам дека така, никогаш така, не сум не прашан за да. Тоа, и порано исто имало такви случаи. Второ, од таа листа што ми ја прераскаже, јас сум единствен кој не е член на СДСМ, а и на ниједна друга партија. И трето, види, Боријан, ние барем знаеме кога се прават такви листи кои се објавуваат, делот на мерите се и дисквалификаторски ете, за да може Мицко да каже, за да може овие што те мраза да га ете, ти кажу, и така натаму. Но, види, ако народот бара, не, знам, така и јас шушка, да правам. Шушка, како и да ја видиш, ја ке, бе, ако е тоа така, ја ке имам секоја недела, ќе го интервирам и, кандидатот. Кандидатот и кој знае колку високо сум излегол на тоа мерење. До души, кај мене, поише важ да шири да од висината, ама зависи од денот. Ако стана повисок... Туку денов денеска започна со една епизода која ми направи впечаток, мора да ти кажам, околу пресконференцијата на министерот за, за земјоделие. Mm-hmm. Кој се изнервира? Љупчо Николовски. Љупчо Николовски. Зошто? Затоа што он излегол на пресконференција за да промовира проект. Еве сега не знам, например, кој проект, затоа што тоа е затрупано со сосема други наслови кои немаат врска со пресконференција. Он и го прашуваат, што по мене е сосема логично, во врска со она информација која се појави на еден медиум, дека чичкото и внук на Николовски работат во Манав. И се, Љупчо Николовски наместо истиот ден, или неговата партија, или на денешната пресконференција, да излезе и одма да ја започне пресконференцијата со тоа дека неговиот чичко бил работен во Манав уште пред да се роди Љупчо Николовски, и дека неговиот внук е некој кој се усовршувал во Јапонија, во Словенија, и по таа основа може би е и листина квалификуван за тоа работно место, што значи не би требало да се прават хајки и да се гонат вештерки, и тоа може многу едноставно да го објасни. Он си дозволи да новинарите го заведат во, со тоа прашање, бидејќи нормално ги интересира, деле од насловите Љупчо Николовски и на тема непотизам во, во изминатите три дена, се направи едно замешателство, нервозен е Љупчо, не знам што, ова, она, тој нешто име налутен на новинарите. Со други збори, се... неговата нервоза стана тема на место суштината. Така е, на... така е. И сега, колку и да е во право, он сам се стави себе си и, да речеме, или он, па и целиот апарат владин, партиски, кои би требало да ги комуницира тие работи. Не е се едно, некоја национална телевизија те посочува дека внукот и чичкото ти се вработени таму, сепак тоа заслужува коментар. Ако не е така, не е така. Но треба да се, да се каже. Боријан, многу малку политичари во Македонија всушност ја разбираат суштината на однесувањето кон јавноста и по принцип многу малку од нив, многу малку, бидејќи со години, со децени ги следиме и така натаму, а тие што се успешни знаат да прават кариери благодарејќи и на тоа. Значи, да си министер во влада и да имаш закажено пресконференција на еди која си тема, и да не предпоставиш, па ни луѓето што се задолжени да те советуваат за односи со јавност, дека е можно и всушност најверојатно дека едно од прашањата, најмалку едно од прашањата, ќе биде врзано со насловите кои три дена се вртат во македонската јавност, меѓу другото и заради онаа катастрофа од наста што се случи во МНФ, тоа значи дека ти во суштина не си подготвен за, за таа работа. Дури, мислам дека Љупчо Николовски имал среќа што закажал пресконференција на друга тема, а му се собрале новинари за да може
тој да побара, а не да биде испровоциран ако некој го праша на тема именно, која сакал да каже, бидејќи колку што разбрав, одговорите му се релативно пристојни, таму чичко му работел уште пред тој да се роди, а внук му е дете со такви квалификации, така натаму. Он нема проблем у ствари. И може тоа прашање релативно елегантно да го одговори. Дозволи ми, ме подсети околу ова со комуникациите. Сашо, никаква филозофија тоа не е. И сега ќе ти кажам една епизода. 2002 ме покани председателот Борис Трајковски да бидам портпарол. И побара од мене да имам неделно, секоја недела пресконференција. Јас со тоа се уплашив, бидејќи што како тоа јас ќе имам секоја недела пресконференција, како ќе одговарам и така натаму. Викна од една фондација американска човек, кој дојде, месец дена беше со мене. После месец дена, јас бев во можност да ги антиципирам 99% од прашањата кои ќе ги добијам на пресконференција, да ги подготвам, при тоа да соопштам било што што сметаме дека треба да соопштиме, и тоа беше како еден месец, Сашо. Значи, не разговараме ние за кој знае каква операција, треба само желба. Добро, сега, што е право, на вистина? Прво, владата на Груевски, говорам за овие последни, да речеме, две влади, владата на Груевски беше во таа смисла релативно подготвена, па дури да не говорам за самите ретки пресконференција на Груевски и уште поредки јавни настапи, секош оркестрирани. И немаше никога прашања таму, тоа беше договорени. Ретки, сте, тоа што имаше, но да, во таа смисла, без азика како тоа изгледаше, беа многу поподготвени. И морам да кажам дека владата на Заев, или владите на Заев, сега не знам колку влади поминаа на кои што Заев, таа преслужба и тој пиар кој што работеше за владата, без разлика што, знаеш како, новинарите се секогаш алергични, ние сме секогаш алергични на луѓе кои се грижат за однос со јавноста, бидејќи нивната работа е да ти продадат наратив историја што ние им одговара. И ние сме секогаш алергични на тоа, но многу ретко се случуваше да некој биде неподготвен, а особено кога се држи на високо ниво пресконференција, значи председателот на владата или неколку министри заедно, а то го гледавме со пандемијата, имаше низа. Да, таму беше добро одработено. Филипче, да речеме, мислам дека голем товар од односите со јавноста го превзема на себе, и без разлика што мислите за Филипче и за целата криза, комуникациски тоа беше комуникациски беше првокласно одработено. Ова е сегашна влада во последнава година и кусур, колку се Бехтел Јенка, да те вратам. Не, сме го разговарале тоа. Нема потреба ни да го кажуваме. Значи, ти да си министер или група министри кои што подготвува пресконференција, а да немаш луѓе кои ќе ти кажат, министре, и овие прашања најверојатно ќе бидат поставени, значи да се подготвиш, да имаш подготвено, да не импровизираш и така, тоа е непрофесионализм. Не, и чувство дека на некоја тема ти јавноста очекува од тебе да кажеш. Меѓу другото, се разбира. Тоа е. Или таму има и новинари кои што знаат да провоцираат. Ама но тоа има работа, дел од, да се од играта. Така е, така. Тоа е демократија. Goes to the territory, што ви кажат. Така е. Инаку не можемо со вас се Груевски, да, тоа немаше прашања, ја може да поставам прашање, па не, не. Имаше, знаеш, два тројца новинари договорени, прашање и така натам. Тука не можеме да говориме за комуникацијски вештини, кој што не ни за Вучич некој велат, еј, како он тоа? Па лесно е кога ти ки имаш медиум на кој им се јавува, некој им диктира, пиши овој наслов, пиши овој наслов, пиши овој наслов. Буриан, бидејќи тоа и академски сум го работел, значи Груевски како јавен комуникатор и така натаму, една висока, бидејќи човекот остана долги години на власт, тој почна многу неискусен за односи со јавност, за да на крајот заврши со поминани из разни школи, и него го, да кажем, го учеа како тоа изгледа и така. Ладенауер, да. И кога ја завршуваше кариерата, говорам за односите со јавноста, се разбира во тој високо контролиран амбиент, во тоа висока стегната, рестриктивна и така натаму, но тој сепак ја заврши кариерата како многу поспособен јавен комуникатор отколку претходно. Инаку, сме му мерале кои зборови ги употребува. 10 е сега, ја не можам да импровизирам, па да се сетам. 10-15 збора. 10-15 збора кои што премногу беа нагласувани во неговите јавни настапи. Со една дикција која што практично не дозволуваше било какво вадење од контекст, бидејќи затоа и не одеше на интервјуа, знаеш, она интервју со Роберт Поповски на времето каде што на канал 5 леш и така, каде што практично првпат и можеби единствен пат го извадија. Не, еден не се појавуваше, беше шокиран. Од 2009-та наваму на еден не се појавуваше воопшто. Така, така. Но сакам да кажам дека знаеш како е во професијата, дел од мојата професија врзана
и со тој вид на теориски и практични вештини што што ги работиме со студенти и академски и така натаму, а во принцип секој може да биде компетентен јавен говорник. Да, ти требаат неколку проценти талент, се разбира, такви се, да речеме, во светски рампи, таков бил Клинтон, таков бил Обама и така натаму, звезди со посебен шарм и така натаму, но 95% од оние, особено во политиката, кои што јавно настапуваат, навистина со малку водење и со малку, да кажам, или малку повеќе алатки, методи, така, се тоа кои стануваат компетентни соговорници. Да, да. Меѓутоа, знаеш како, дел од нашите политичари, не врагам сите, еве да речеме Ковачевски, сум го забележал. Види, Ковачевски нема харизма, Ковачевски нема, кога говори, кога јавно, кога настапува, премногу брзо, полне со податоци, тој инаку исклучително компетентен на темите што ги говори. Цела, мислам, да бидеш премиер, во принцип ти се податоците во глава, бидејќи се занимаваш белки 15 сати дневно со тоа. И во принцип нема новинар кој може да биде на одредена премиерска тема по-компетентен од премиерот. Па каков и да е премиерот? Тоа се знаоѓа. Но нема стратегија за него комуникацијска. Него го води, го водат насловите, го води стихијата. Ме разбираш? Не, тоа е... Или друг центар кој па да, опозицијски ги организира, практично, многу вешто. Практично... Па он после го води тој бран. Он не може да искомуницираат нешто што некој резултат кај што има постигнат. Еве, ќе го илустрираме тоа со конкретни податоци, бидејќи ме заинтересира, па малку го... Настапуваше во Слободен печат на утринските изданија што им се видео пред 2-3 недели. Да. Со Љубиша Асма го прави интервјуто. И можам да ти кажам дека човекот беше, говорам за Ковачевски, дека беше добар. Тоа викам, да. Мислам, одговара. Нема проблем да одговори. Нема проблем ни на провокација. Он е таков, е брз и така натаму. Он има многу лоша дикција, брзо говори. Нема таму кој да му укаже на тие работи, бидејќи се работи за техники и така натаму. Сега веќе не знам и дали е. А му недостасува овој вид на харизма која што... Он е сличен на Груевски. Груевски немаше харизма. Ама тоа го надополнуваше со дисциплина, со контрола, со сето тоа. Е сега, погај сега што следува по тоа. Завршува интервјуто, завршува. Тоа интервју има веројатно не повеќе од 1000 одгледувања на YouTube. А премиер? Биде, Мицковски кога настапува, значи додека говору почнува партиско пиар машинеријата да лиферува, да дистрибуира, да клика, да коментира, да лајка, да вади... Овој премиеров нема никаков систем за него, за од едно инаку значајно интервју, да може да направи милион поенти. Дента Мицковски даде изјава со која го поклопи целото интервју, изјавата беше неврзана за некога. Таја изјава отиде многу повеќе се одгледи, се проверти, отколку наставот на премиерот. Тоа во времето на Заев не се случуваше. Ти говорам за најсвеживи искуства. Без разлика вие го сакате Заев, не го сакате Заев, кој, на кој политички позиции сте. Но системот, комуникацијскиот систем околу Заев беше многу поподготвен да поддржи професионално јавен настан на премиерот. Оти, види, на крајот од криштата, Мицковски на вистина секоја недела има интервју. Јас мислам дека во последнава година има дадено 150 интервјуа. Секоја недела понекогаш и два пати е. И не можам да му разберам изјавата кај Васко на 360, кај што вели не нема под не е демократијата подобрена. Да, тоа го коментиравме, да. Премиерот исто е, кој исто, значи Заев требаше од Вашингтон да се уваат во Сител, притисок да се врши да Заев се појави на Сител, палатас да го масакрира консул со сите можни. И да не успее. И да помине лошо. Значи, тој вид на желба за се присутност знае да биде и со контраефекти. Мислам дека Мицковски е веќе заминат од таа граница, кога мора да контролира колку пати, каде и така натаму се појавува. Вчера беше и ќе го коментираме и тоа. За разлика од ова другово, од актуелнава машинерија на... Види, пиарот е дел од модерната политика веќе со децени... Алатка, Сашо. И сега дозволи околу алатките. Кога зборуваме за алатки... Ми паѓа на памет еден момент од онаа наша екскурзија во Естонија, заедно бехме да, таму. Да, пред неколку недели, точно, да. Посетивме разни институции владини. Меѓу другото, го посетивме и комуникацијскиот тим на естонската влада. И ми направи впечаток, тој, та нивна алатка која ја имаат креирано, веб полицаец.
ве полицаец, колку и да звучи тоа ригидно или недемократски, може би, е со многу чист мандат, односно целта е да сите кои ќе забележат говор на омраза, ескалација на говор на омраза во некои ситуации кои би можеле да бидат несакани, па дури со фатални последици или системско ширење на лажни вести, да користите на социјални мрежи го посочат тоа кај веб полицајцот, а потоа веб полицајцот да направи истрага за што станува збор. Со други збори се работи за канцеларија во да, рамките на МВР, полицијата, на МВР, нивното МВР, така, да. Кој што дежурат од одреден на луѓе, 24 часа примаат пријави од да. Граѓани кои посочуваат и... дека, не знам, еди кој си на да. Фейсбук ја шири оваа вест и така рано. Група на невладини кои волонтерски работат за да ги хранат со информации овој сервис. Зошто го велам, зошто е важно? Ние имаме една трагична епизода. Тројца млади се степа како резултат на кавга на Фейсбук и едно дете беше убиено. Онде ми се чини во аеродром, не ме држи за збор точно кога, но има сигурно 4-5 години од тогаш. Сакам да кажам, тој говор на омраза, јас и ти многу добро сме го почувствувале на наша кожа. И сме го трпнали. Лажните вести, тоа знае, тоа може да направи сериозна штета по квалитетот на демократијата. Зошто го говорам ова и зошто се сетив на ова наша епизода од Естонија со веб полицајцот? Само да кажам, инаку, полицијата потоа по своја проценка, во случај кога гледа дека тие закани ширење, да. Ги повикува тие луѓе и прави службен разговор со нив, со известна, извезе ги предупредува дека се мониторирани и дека или, треба да престанат или контактира Facebook, други социјални мрежи кај што може да те банира. А некаде покренува и постапки кои што така, се во рамките на Facebook вика забранете хејспич, ама Facebook нема механизми веднаш тоа да го констатира дека како оди. Тоа треба репорт, па не знам како, па оди некој таму да преведе ако воопшто има човек тука е машина. Зашто го кажувам ова? Верувам и тебе ти направи впечаток. Мислам, во духот на овие христијански празници, нели, кај што се слави Бог, кај што се слави христијанството, вредностите на христијанството, таков наплив на говор на омраза во однос на една таква трагична епизода, какво што е загинувањето на син му на поранешниот пратеник од ВМРО Муковски. Па тоа беше, јас Сашо, неколку прочитав, такво декутантно, мислам, каков човек треба да си ти, кој, еве, колку може да ти е политички непријател некој, за да ти се ситиш на смртта на неговото дете? Не можам, мислам, стварно би сакал некако да во главата му влезам на таков човек, за да на вистина да видам што може да ти се случува, кој куршну си, кои фрустрации ти си ги живеел во детството или кога сакаш, за да ти го имаш тој нагон. Клетви, говор на омраза, висока доза, сеирење со најлоши, како да кажам, намери, навистина страшно. И тоа, ако јас тоа не го следев во таа, тоа количество, на се разбира, прочитав и некои реакции и така натаму, то се главно негови бивши сегашни сопартици. Именно, натаму, демохристијани, дестичари, верници. Сега, морам да признам дека Мицковски изрази сочувство, се разбира, бидејќи мислам дека и се погоди во вечерни попува карнивалот и така натаму. Меѓутоа, јавноста ги има изгубено сите кочници, еден дел од јавноста. Така е. Ги има изгубено сите кочници. Види, Боријан, ама Сашо, види, дешто, нема спас од тоа, за жал. Не, види. Но може да се воспостави... Затоа велам, значи, институциите сепак мора да реагират. Не може да го дозволиш тоа уличарење во јавниот простор. Не може едноставно. Тоа е како да дозволите огромна масовна тепачка на площад и при тоа да, као, окей. Да, тенки се границите на овој вид. Знам, да. Меѓутоа, добро е барем да има јавни дебати за тоа. И така ова ние што го разговараме, дел од една таква, од една таква јавна дебата. Видите, види, јас и ти барем сме навикнати, мислам, за нас е кажено, изговорено, напишено се и се што се пошегувавме со мојава кандидатура за председател. Тоа исто така ќе е предмет на сите можни, се можни коментари и зломислења и
Но ние сме во известна смисла дури професионалци, па тоа ти доаѓа како дел од... Меѓутоа, никој не е професионалец кога се работи за приватност, кога се работи не, за деца, така кога се работи за така са. Чувствителни ситуации, се согласува. Значи, мора, јас не знам каде, ние мора некои црвени линии да има, јас разбирам и да си гневен и да си бесен и така, но мора некои кочници. Како, на крајот од криштата, не знам за кочниците, но знам дека корективите би можеле да бидат во крај на линија и политичките партии. Па така, ако ова се случува, главно во една внатрешна расправија кај ВМРО ДПМН, а тоа не сум сигурен дека не може утре да се случи во СДСМ или во ДУИ или во сегде дека се случи. Да. Знаеш како, освен што не препливуваат со разноразни скандали, измислени, неизмислени, корупција и криминал, убаво би било да издадат и некој партиско сообщение, па дури да излези некој од овие по три пати дневно што се бидат портпароли, да каже некој збори на оваа тема. Да повика на... знаеш како тоа се? Сепак говорници кои што се обраќаат на одредени структури во јавноста, кои што би, може би, дел од нив и би се запрашале дали тоа што го прават, е да ви се така. Меѓутоа и партиите немаат чувство за тоа. Ја еднаш во соговорник не би го именувал од ВМРО ДПМН, имам кажано, може би и на со двајца дури. ВМРО ДПМН има една сериозна улога може да одигра во еманципација на добар дел од етнички македонското население. И кога збориме ова за Европа дома, една од клучните работи кои ВМРО би требало да ги направи е токму да поработи на таа еманципација. Сера десничарска идеологија, демохристијанска идеологија, се е тоа во ред, но овој, не, тој корпус на вредности мора некако да го да има некоја рамка. Знам, Боре, која, ама... А вака испаѓа, пази, ти ова, а тој што ни го продаде името, така му е детето, што... При тоа, ја ти кажам, меѓу нив има луѓе кои очекуваат дека некому ќе се допадне во ВМРО ДПМН, па ако дојат на власт, знаеш, ја, ова, ти... Бери, сега да го дигнеме на друга политичко ниво разговорот, проблемот, ако така може да се каже, бидејќи тоа не го гледат како проблем, но проблемот на ВМРО ДПМН е што отсекогаш се обидува да ја фати комплетната десничарска сцена, вклучувајќи ги екстремистичките екстремистичките делови. Тоа тоа мислам дека се одвара. Не, дури можеби не само да ги еманципираат, тоа не знам колку би успеале, а ако се обидат, да, можеби би успеале да се откажат од некои од тие, да кажам, потенцијални гласачи. Пушти тоа, крајни десници нека си одат со крајни десничарски партии, за нив тие се реалност на политичката сцена, ја не верам дека не се. Меѓутоа, ти кога ќе се обидеш под мантилот, под капутот да ги собереш сите, потоа правиш такви ужасни компромиси, што не можеш да воспоставиш политички идеи кои што ќе бидат продуктивни, бидејќи таа крајна десничарска, па и крајна левичарска, тие на крајот се спојуваат идеолошки, крајната десница, крајната левица, во крајна линија се спојуваат. Но кога сакаш, затоа што бркаш многу гласови и така натаму, потоа всушност правиш една фабричка грешка во самата партија, тоа може би ти се исплатува на изборите, меѓутоа прашањето за исплатува е прашање за што, дали успееш да доеш на власт или како успееш да доеш на власт. Во таа ситуација се наоѓа ВМРО ДПМН, а мислам дека сме близко и до темата што сакаме исто така да поразговараме, а тоа е сега се создава една нова ситуација. Да, вчера излезе една информација за некаков non-paper кој би требало да го подпишат сите етнички албански политички партии и со кој non-paper практично би се обврзале, ако добро разбрав, дека нема да коалицираат со партија која ќе биде против уставните промени, односно која нема да го деблокира патот за преговори за... Non-paperот се надевам дека не е правен во Тирана. И тоа веднаш ќе се залепи, се прајде веројатно во Скопје. Non-paperот, да, ако таа информација, којато ти кажам право, доста па и срамежливо се, не многу се рашири, е... Позадината е Вашингтон, официјален Вашингтон. Ти звучи како јаво... возможна таква една комбинација? Па, ми звучи како возможна со тоа што... И мислам дека е важна информација, мислам дека токму таа информација вчера го принуди лидерот на ВМРО да помене да излезе на ново интервју, во кое... Пак ли имаш интервју? Да, на 24 коментираше ова, велики дека, ако е тоа така,
Односто ако нема албанци кои би оделе со него во постизборна коалиција, дека постои опасност дека доколку ВМРО и други македонски партии направат 61 пратеник дека ќе прават влада која нема да има албанци и предупреди на можните последици помеѓу етничките односи кои би произлегле од таква една опција. И се чини доста интересно. Мислам, коментарот на Мицковски и неговата констатација заслужува внимание и тоа, тоа би било така, бидејќи ако од еден блок сите албанци, СОС, СДС, уште некој од македонските партии, наспроти ВМРО и други некои македонски партии, Левица, Максим, да речеме, ако ваму има 61 глас, а албанските партии се обврзале дека нема да, да, да коалицират, мислиш, самите се дисквалификуваат за да, учество во, во да, влада. Што, по мене, држи вода како една теза и како опција која Мицковски вчера ја, ја, ја соопшти. Па, и наводно ќе доаѓа Обрајан да додадам околу информативно, да некаде кон крајот на месецот, дури разбрав дека Изет Меджитие деновиве или е заминат, или ќе замине за Вашингтон. Така што се случува нешто на тој план. Борен, не знам, ми се чини како некакво, некаков обид за, за пробање на топлината на водата. Целата оваа идеја и навистина малку срамежливо е пуштена во јавността, да, кога би било може би така и кога сето тоа би било договорено, веројатно би било многу поинаку најавено и представено во јавността. Може би тоа така се прави затоа што се уште течат некакви идеи. Предуправувањето на Мицковски е навистина реална закана која што може да биде дури, мислам дека се, се е тоа во рамките на националистичките да, се тоа што пази, он не вика јас не идам со, со албанска партија. Се разбира, се разбира, да, да, во, ситуација, значи, во една таква ситуација да, неговото предупредување треба сериозно да се свати. Меѓутоа, види, во крајна линија се е тоа резултат на одбивањето на ВМРО-ДПМН да да ја, да ја продолжи оваа европска патека по која сме исправени, а кое што резултат на ставовите и преговарачките позиции кои што се утврдени и кои што се представени како рамка на Европската унија. Затоа е ова инсистирање на разни фактори да кажат, добро, Мицковски, објасни ни ти кој ќе победиш, како тоа ќе го победиш. Тој вели, не, прво да победам, после ќе ви објасни. Не, вчера и новинарка ти и тоа е прашање, резултат на една таква хаотична и да кажам, тоа исто како ова со владава. Не ја признавам владата, ама ќе седнам во неа. Нема да гласам за владата, ама ќе учествувам во неа. Нема да ви кажам како ќе ги решам прашањата, ама ви кажувам дека кој ќе победиме, ќе ви кажам како ќе ги решиме прашањата. Нашто по тоа доаѓа тој вид на, на изјави кои што се на граница на дипломатска коректност, она со стариот автомобил, да, дали би купил или не би купил. Непријатни, да, доста. Знаеш како, ВМРО ДПМН на вистина, и тоа не е прв пат, успева, бидејќи кај нас наративот се уште главно се води во националистички рамки, па дури и овие инциденти што се случуваат МНФ, меѓу другото инцидент кој ги надминува рамките на таја таму непријатна криминогена случка, бидејќи се работи сега за албанско-македонски повторно односи, бидејќи албанци и така натаму. Така што ние стануваме, и тоа само на ВМРО ДПМН му одговара, на три месеци пред изборите, доаѓаме во рамките на една се повеќе националистичка дебата, во која што ти не можеш просто да ги победиш националистите, бидејќи ако само тоа е дебатата, ако само тоа е понудата, комуницираат со една емоција, комуницираат се. Не, тоа, во нивни 16-етник, играш со нивни, не во нивни, во твојот 16-ти играш, а тие се... Го слушав внимателно, Мицковски, во една работа има, право морам да ти кажам, се разбира, дека кога вели дека не биле консултирани, јас тука се согласувам дека во, владата, владата и ели, ДУИ, СДС, ако са и партиите во владата, во процесот на прифаќањето на тој француски предлог. За ти може да ми кажеш дека они во секој случај ќе го одбија и така нат, но повторно еве комуникациски, да се вратиме на почетокот. Мислам дека требаше малку поголемо внимание да се обрне околу тоа што ќе каже за тоа опозицијата пред да биде прифатен францускиот предлог.
тука се согласувам во тој дел. Е потоа Бицковски вика, јас кога ќе формираме влада, ќе побарам од Софија да седнеме на маса и да видиме како може да го решиме проблемот. И сега, тука доаѓаме до една ситуација кај што, ја не знам што треба во Софија да се случи, или во Советот на министрите на ЕУ, меѓу другото го искоментира и тоа дека еве која се сака, кога се има политичка волја, успеа со Молдова да договорат почеток на преговори без разлика што Орбан не сака и така натаму, тоа значи дека ете таа политичка волја, па ако ја имаат, ете нека повелат и нас нека не решат така. Тоа е отприлике одговорот или планот негов како би се решил тој проблем со европските интеграции. Бурјан, и да се навраќаме на назад, тоа е добро за некакво ретроспективни анализи, еден ден која ќе се прават и така натаму, грешки има на сите страни, кои знае колку дело тие работи и не се испровоцирани од македонската политика, туку од разни француско-бугарски, европски, не знам какви се замешателства, хаотични идеи кои самите ги имаат во главата и така натаму, но едва факт е дека ние сме предмет на еден процес во кој што ние не ги диктираме условите, нам не ги диктираат условите. Проблемот е што... Со целата непринципиалност на европска студија. Тоа е реалност, да се разбира и сега, и сега кога, нема... кога на тоа правиш политички поени, тоа е прилично лесна тема на која се прават политички поени, особено ако си опозиција. Бидејќи не одговара за ништо, ти одговара споростта на процесот, неуспехот на владата, кој да е во владата, и тоа ти носи политичка корист. Меѓутоа, се едно, тоа повторно не враќа на овие теми што неколку недели ги расправаме, а тоа се сега широки влади, консензуални бугарски сценарија, како да седнат ГЕРБ и промените продолжуваат заедно во влада и така натаму, и повторно се враќаме на ова што, па дури и со Медух Тачи го дискутиравме, кој што инаку гледам по прегледите страшно многу одекна и гледам многу коментари и така натаму. Во секој случај тоа е една инсуфициенција на јасна позиција од страна на опозицијата по повод овие прашања. Бидејќи ако ништо друго, владата барем има позиција. Партиите во власта викаат, ова е ситуацијата вак, можеш да ги сакаш, да не ги сакаш, да се согласиш, да не се согласиш, се едно. Другата страна не излегува и не чувствува потреба, не чувствува притисок да излезе со своја сценарија. Она е радикализирана, зашто не дозволи ми... Види, кога си мнозинство, кога имаш власта, имаш една одговорност. Е, да предпоставиме вака хипотетички се препнали. Што ако, например, Мицковски се плаши од варијанта, ево, они почнат преговори, практично се маргинализира од целиот историски процес на приклучување на Македонија кон Европска Турија, какво и да биде тоа приклучување, колку и тешко да биде. А ќе биде, тешко. По мене, например, не би бил на одмет диалог кој што не е рвање на маса, туку понуда да може би се вклучат во процесот на преговори од старт, да започне веднаш штом започне тој процес, се формира, што знам, може и заедничка влада, заеднички тела, да им се даде на ВМРО во историската комисија да влезат, да се прифати на Едвард Джозеф идејата, американци да се викнат да бидат супорт во тој процес. Ама да преговори. Ама во историската комисија не се... Не во историската комисија. Историската комисија се влегува по партиска база. Не, добро, така е. Не за историската комисија, извини. По прашањата кои евентуално би произлегле во текот на преговорите во врска со тоа, сакам да кажам, да тој процес некако навистина биде да во целост го обнови консензусот во општеството по прашање на европските интеграции. Епа не знам сега, значи како сега ова, јас се согласувам дека па ние ако го обновиме, ригиден, ние ако го обновиме консензусот, немаме потреба од Европска Унија. Проблемот е што рамката за реформи на Европска Унија води кон овој вид на реформски консензус. И без таа рамка, значи тоа е нашиот проблем, не затоа што ние сме сечеме вени да имаме луѓе во Брисел или да седиме на масата и така, зашто тоа ќе имаме меѓу другото и финансиски бенефит. Проблемот е што неопходноста од реформите ги обезбедува рамката на Европската Унија на тој процес на приклучување, бидејќи без таа рамка нашата политика
дури не сум сигурен дали овие политичари би тоа секогаш било проблем, не може да постигне заеднички консензус за тоа, например, како да се реформираат судството. Иначе, зошто нас ни треба се Европска Унија да ни каже како да се реформира судството? Нема, знаеш каде е местото за тој разговор? Па парламентот се разбира. Во парламентот ти не можеш да постигнеш консензус ни за тоа, може би, не знам колку е часот и дали надвор врне ако некој отвори прозора да, да види дали врне. За друго речи си, ништо не може да се постигне консензус. А не за вакви крупни прашања како што се реформи на образование, реформи на правосудство, реформи на не знам што и така натаму, што е инаку за бенефит не на Европската унија, за мене, тебе, за нашите деца, за политичариве, за соседиве, за нивните деца и така натаму. Е, не го прават тоа. И потоа мора да упаднат овдека, што ја знам, некакви американци, па некакви европјани, па некакви зажа, и да смислуваат вакви трикчиња, ќе објавиме ова, ќе објавиме. Затоа што нашите политичари, а можда е тоа и атмосферата во, во целата политика со децени на назад, не успеваат да се договорат за најстратегиските работи. За вредности, за вредности. Е, па, тоа е. За вредности, ве зборуваме, например, пред малку го спомнавме образованието, направив тој филм за Финска, со цел да и покажам на јавноста колку е важно образованието и зошто е тоа образование во Финска најдобро во, во светот. Во 70-ти години имаат постигнато консензус партиите. Тезата е, ние имаме снег, вода и нешто шума. Толку е Финска. Единствено што имаме човечкиот потенцијал. Тој потенцијал се реализира само преку ефикасен систем на образование. Постигаат консензус и го прават. И никој не пипа, се разбира, во однос на тоа. Тоа е идеја. Тоа е кога идеологијата, тука бидејќи десна, лева, ти имаш стратешка стратешка визија, стратешка цел за она што е реален национален интерес. Е, тоа е национален интерес. Бурја, знам, ама јас чисто одбивам да бидам дел од овие плачливи расправи за тоа во која состојба ни се наоѓа политиката, консензусите и така натаму. На крајот на кришната, реалноста е таква. Наша задача е да анализираме, која би биле на позиции и нешто да решаваме во државава, може би се занимавале на друг начин со тоа. Меѓутоа, во принцип, сега е тој распоред на силите и види, може би не е проблем од која опција ќе има 61 глас, па ќе формира или нема формира влада, вака и онака. Што ако никој нема 61 глас? Што ако се 60-60 гласовите што ќе ги отворат? Тогаш ќе треба видиме што ќе се случува. Оти, право да ти кажам, види, ќе направат ВМРО влада со 61 пратинг. Добро, без албанци, без не знам што, така ти ја мислат, може би некој од албанските партии ќе се премисли, па ќе влезе во владата и така натаму. Проблемот е што тие опции не ги разговараме и не ги нудат на гласачите во една разработена форма за луѓето да можат да бираат. Туку сето тоа сведено на слогани, најчесто се тоа националистички слогани, луѓето не гласаат рационално, гласаат емотивно, да. Во политиката тоа е дел од бизнисот, се разбира емоцијата да се вклучи, меѓутоа овие притисоци што ги прават тебе, и американци, европјани, па и дел од јавноста, и ние двајца нешто односно пребориме и така натаму, политикантишеме, е имено за тоа. Добро, во ред, ќе излезе, кажете што ви е планот. Што е планот? Кажете така, како вие мислите ова да го решавате. Видите, недоволно е да се каже, видите, гласете за нас, а после ќе ви кажеме што и како ќе правиме. Може би има добар план. Може би, како да кажем, нешто што не сме земале предвид, тие го знаат. Но од ова што ние се го знаеме и од ова што е веќе стопати дебатирано, јас не гледам некакви нови опции, осим опции со кои што ќе представуваат регресија за Македонија. Тоа значи повторно доаѓање на маргините. Ние ќе се имаме доста занимации внатре да се занимаваме, ама нема да мрднеме вон нашите интерни препукувања. И од мај натаму Европа може да биде поинаква. Денеска читав истражување на јавното мислење, екстремната десница е веќе трета сила во европски, ќе биде трета сила во Европскиот парламент после изборите европски во мај. Она што е загрижувачки е што добар дел од ИПП веќе си намигнува со екстремната, флертува со екстремната десница, па се напад да ја закопаат, например, зелената агенда, што е исто многу важно, особено во овој еден свет кога тие климатски промени веќе не се само теорија, него ги осеќаме вака се по-драстично. Така што
може да биеме еден пейзаж кај што вопшто некој ни ке ни бара уставни промени, ниту па ќе не сапи за, за било што. И тоа е она што мене ме плаши и што прави известен, известен притисок врз мене кој ги следам тие, тие, тие случувања. Борјан, доста е. Ја мислам дека е доволно, бидејќи ние секоја недела ја држиме оваа тема и мислам дека месеците што следува, тоа ќе биде тоа патот. Тоа, патор, тоа, тоа е темата. Трамп ќе биде изборите европски, ќе биде изборите во Америка, ќе биде нашите. Доаѓаме пред долг викенд, тоа значи дека следното издание повторно, имаме гостин, нема да го откриеме. Зошто не го откриеме? Па, знаеш како јас сум научил во нашава професија, додека не ти седне гости, до те не ја снимеш емисијата, се што може да се случи, да не биде после да кажеме, па испадај и чекај не дојде. Добар гостин, инспиративен. Инспиративен, мислам дека ќе продолжиме по линија на, на разноразни анализи, бидејќи гледам дека реакциите на ми ова со, со Мендук Тачи предходно што го правевме и така натаму се луѓето се желни, особено за луѓе кои што не толку често се појуваат пред камери, се желни за, за еден вид на странични погледи, за поинакви анализи, за продлабочини, ова се сепак Мендук Тачи, а и следниот гостин се луѓе кои ги разбираат работите малку подлабоко од просекот на јавността и со големо искуство за себе и така натаму. Така што мислам дека ќе им понудиме за што се сега водици ли се, па тоа водици, па ќе биде продолжено. Викенд, така, така, да, ќе имате на забава да кликаат, да гледаат и да уживаат во тоа што ќе го правиме заедно со гостинот. Толку за денес. Толку за денес, се гледаме во петок. Поздрав.